Противуставен е дискриминирачки закон кој ги одзема стекнатите права на работниците, вели Јаким Неделков, председател на Синдикатот за образование и наука, за нацрт законот за плати во јавниот сектор, за кој додава дека се укинуваат сите тешко постигнати колективни договори. Констатираме или сметаме дека е противуставен, дискриминирачки, спротивен на интересите на работниците во јавниот сектор и не му дава можност на колективното договарање и колективните договори да ги подигнат правата на работниците во јавниот сектор. Туку напротив, и некои права кои што се веќе стекнати согласно колективните договори ќе бидат укинати. Предлог законот кој се уште не е во собраниска процедура предвидува дека владата практично по волја ќе може да ги намалува платите на вработените во државните институции. Право на државата кое го има само во воени и вонредни состојби. Од Синдикатот за образование вела дека не очекувале од социјалдемократска влада да се спротистави на синдикатите и да ги обезвредни на ваков начин. Оттаму додава дека никој ништо не ги прашува и оти со новиот закон целосно ќе бидат тргнати настрана од социјалниот диалог. Не, апсолутно бевме в чудо невидени. Прво не знаевме дека се изработува таков закон, апсолутно не знаевме, бидејќи минатата година во низа преговори кои што ги имавме и со премиерот, и со половина влада, кои што се и ресорни наши министри и од економскиот дел на владата, секогаш тврдеа дека ќе се направи системна методологија за системна плати, каде што вие директно синдикатите ќе учествувате во таа методологија во изработка. Оттаму сметаа дека правдањата на владата оти законот бил само нацрт верзија мора да престанат и да се седне на маса за да се изнајдат соодветни законски решенија. Со цел да се стави ред со платите во јавниот сектор. Тие како добар предлог гледаат во законското решение кое се применува во Хрватска, за кое вела дека негова адаптирана верзија за нашата држава ќе е добра алтернатива како за моменталниот, така и за новиот закон.